И кога лажеш ти, јас знаеш дека знам. Таа е млада и талентирана, со ведар дух и секогаш модерна. Празник за очи што се однесува до овој стајлинг кој таа специјално го носи со намена. Снимање видеозапис за новата песна насловена „Бла бла“. Не смеам, не смеам. Вау, вау, вау. Прво, добре дојдовте, вака не начекавте во гужва малку, во припреми измеѓу снимање, in between sets, али ми е многу драго што сте тука и што еве вие први ќе ја пренесете информацијава. А наскоро и ќе го промовираме, значи можам вака да кажам за вас дека ќе го промовираме на 25 мај видеозаписот со мојата нова песна, „Бла, бла, бла“ насловена. Текстот е мој, музика и аранжман as always Лазар Цветковски, он е човекот и заедно го спремаме, нели, мојот албум, од кој што ни фалат веќе само две композиции. Теа верува дека во стиховите на песната ќе се пронајдат сите млади девојки. Мислам дека секоја млада девојка ќе се пронајде у неа, за скопските муабети и не само скопските. Рекла, казала, кој за што кажува, многу знаат, никој ништо не знае. И како такви муабети може да се расипе можеби врска и нешто убаво било, не било и така. Спотот се снима во куќа каде што ќе се искористи секој еден ќош. Локацијава е куќа, можам да му се благодарам на Саша што ни ја позајми куќава за денеска, што е навистина прекрасна, има многу убави кадри, ќе гледаме да искористиме све најдобро што можеме и ќе гледате во спот поише. На почетокот ја окарактеризиравме како провокативна, па ја прашавме дали Теа ќе менува аутфити за потребите на сетовите од видеозаписот. Па добро, ова во моментов е малку поурбано и стајлиш, ама ќе има од сѐ по нешто. Нема да претеруваме со провокација, бидејќи и самата тема не е таква, меѓутоа мора да биде урбано, со стил. Таа е задоволна од соработката што ја има со продукцијата, бидејќи нејзините желби се испочитувани. Особено сакам да го поздравам и да се благодарам на Кристијан Шемко, тоест Pyramid Production, он ќе ни каже исто така нешто повеќе околу идејата за кратко. Значи, он е, спотот е во негова режија, до нашата соработка дојдов сосема случајно, се запознавме на Facebook, како и сите модерни приказни за соработки. И така, ова ни е наша прва соработка, се надам дека ќе соработуваме и понатаму. За сега, бидејќи спотот е уште во тек снимањето, јас сум многу задоволна. Минути за режисерот Христијан Шемко. Она даде идеја спотот да биде младешки, во тек со новите трендови што се случуваат во музичката индустрија. Сигурно не сакаме да заостануваме и даваме сѐ од себе да биде нешто што го гледаат сите. Какви движења ќе има Теа во новиот видеозапис на темата „Бла бла“, одговор од кореографката. Ќе движи, да, повеќе. Нема некоја кореографија конкретна така, но има движења со кои што ќе се изрази, уствари, Теа, да, песната цела ќе изнесе преку движења, така. На 25 мај очекувајте свеж музички бранд на модерен и урбан бит, отпеан од Теа Трајковска.